На неколку денови пред крајниот рок, Советот на Берово денес не го усвои буџетот тежок 5 милиони евра. Отсуството на еден од советниците од СДСМ беше причина во салата позицијата и опозицијата да имаат еднаков број на советници, па за буџетот гласаа седумина, а исто толку беа воздржани. Сметам дека одлуката на ВМРО-ДПМНЕ денеска беше чиста политичка. Буџетот е поставен на реална основа. Буџетот е ставен во рамка за да има голема реализација. Не заслужува паѓање на буџет затоа што се покажа дека реализацијата на буџетските делови на самата општина допринесоа во неговиот претходен мандат таа да биде раздолжена, што не му успеа на никој претходен градоначалник досега. Од друга страна, од ВМРО-ДПМНЕ тврдат дека за буџетот имаат конкретни забелешки. Не, затоа што не се доволно опфатени социјално ранливите категории, значи го нагласив во самото излагање, затоа што мислам дека 2000 денари еднаш годишно, за во инфлација кога е државата и кога имаме пандемија, мислам дека не се доволни да се справи секое семејство. Исто така мислам дека приватниот сектор воопшто не е ставен во програмата на општина Берово, затоа што мислам дека треба институции да има, да доносат инвестиции во приватниот сектор. Буџетот до советниците го предлага градоначалникот и во него се содржани сите проекти кои општината и јавните претпријатија треба да ги реализираат наредната година. Ова е врв на политичкото лицемерие и го користите моментот на отсуството на советник за да реално предизвикате финансиска нестабилност на општината. Тоа нема да се дозволи. Значи, мнозинството и коалицијата ќе закажеме нова седница, само сакавме да видиме дали навистина она што во комисиите и во секојдневната комуникација беше ваш став, да работиме заеднички за интерес на граѓаните, денес се покажа дека не е така. Законот предвидува дека буџетот на општините мора да биде донесен до крајот на годината, во спротивно општините ќе бидат ставени на времено финансирање во период од 3 месеци, што ќе значи и блокада и неможност за реализација на проектите. Инаку, основниот буџет на општина Берово е проектиран на околу 1,6 милиони евра, од кои над 40% се планирани за капитални расходи. Нова седница на која што треба да се расправа за буџетот е закажана за 31 декември.